Почитувани претставници на медиумите, првин да изразиме благодарност до сите вас за вашето присуство, што денеска не удостоивте и да пренесете еден чин кој што за нас е многу битен, поднесување на кандидатурите на кандидатите од независната граѓанска политичка опција, Кога ако не сега или КТ ако не СК, со своите кандидати Виктор Цветковски за градоначалник и листата на советници предводена од господинот Драги Караџински. Ми претставува задоволство што на граѓаните во општина Куманово ќе им дадеме можност да има избор многу поблизок до нив, многу понепосреден. Ние сме пред се со една единствена идеја, да граѓаните на општина Куманово добијат политичка гарнитура која пред се ќе ги штити интересите на граѓаните, а нема да штити интереси на политички партии и така натаму или други интереси. И тоа е нешто што не разликува од сите други. Се надеваме дека државните изборни органи ќе спроведат слободни, фер и демократски избори. Ние како политичка структура, независна, која ќе учествуваме со денешното поднесување на кандидатурите на овие локални избори, сигурно ќе им дадеме можност да тоа го спроведат од наша страна со една позитивна кампања која ќе водиме, исклучиво ќе се водиме од проектите со кои ќе се претставиме пред граѓаните. Ви благодарам уште еднаш на сите вас. Повелете доколку имате прашања, тука сме сите ние да одговориме на нив. Дали е веќе готова предизборната програма? Тоа е одлука која Социјалдемократскиот сојуз ја донесе. Сите ние сакавме и лично јас сакав да Социјалдемократскиот сојуз биде дел од овие локални избори, но тоа е нивна одлука, така да добро е за демократијата да сите ние на локални избори дадеме свој придонес и дадеме на можност на граѓаните да бираат. Кога ќе излезете со програмата? Програмата веќе од понеделник влегува во печатење и согласно законските рокови кои што се и во делот на кампањата, значи ние ќе ги запазиме. Факт е дека тука одредени политички субјекти влегоа пред време да делат пропаганден материјал, но тоа веќе се работи на Државната изборна комисија и ќе треба да го спречи тоа. Се знае, 4 март е почетокот на кампањата, кога пропагандниот материјал се дели.